СДСМ и овие избори ќе се обиде да ги придобие граѓаните без добро подготвена програма која ќе нуди решенија за проблемите на граѓаните и само ќе создава привид дека партијата има нешто да понуди како опција, велат аналитичарите. Универзитетската професорка Татјана Каракамишева вели во ниту еден изборен циклус досега СДСМ не излегле со квалитетна политичка или економска програма, туку со обични политички памфлети без конкретни проекти. На сите избори СДСМ се појавува со класични партиски памфлети, кои како и секој друг памфлет изобилуваат со генерални фрази и демагогии, убави зборови без никаква конкретизираност, прецизност и што е најважно без рокови за реализирање на ветеното. Класичен пример на ваков памфлет е оној кој го понуди председателскиот кандидат на СДСМ господинот Пендаровски. СДСМ ниту имала, ниту може да има добра политичка изборна програма, затоа што е факт дека во оваа партија отсутствува добар и уигран тим, кој ќе седне и врз основа на длабенска анализа на состојбите во земјата, ќе понуди алтернативни решенија на постојните што ги нуди ВМРО-ДПМНЕ. Според професорката, немањето програма на површина го вади фактот дека партијата се соочува со длабоки внатрепартиски слабости. Каракамишева вели ако партијата нема програма, тоа значи дека таа нема капацитет да биде политичка партија. Наместо да се сконцентрираат кон срочување квалитетни решенија за граѓаните, тие се фокусирани единствено на напад кон ВМРО-ДПМНЕ. Да имаа квалитетни проекти и квалитетна понуда за граѓаните, тие одамна ќе реализираа идејата за формирање влада во Сенка, каде би се создале простор и можност да им ги представат на граѓаните своите видувања и своите идеи за развојот на државата. Дел од медиумите објавија и дека на Централниот одбор на СДСМ било најавено дека италијанска фирма од Милано ќе ја подготвува партиската програма за изборите во април. Инаку владеачката ВМРО-ДПМНЕ, како што најавија пред неколку месеци, веќе е на терен. Тимови од министри, заменици министри и директори се меѓу граѓаните собирајќи предлози и идеи за новата програма. Аналитичарите оценуваат дека имајќи го предвид минатото на СДСМ и неисполнетите ветувања, партијата ќе се соочи со потешкоти и да ги убеди граѓаните да веруваат дека она што ќе го понудат би се реализира доколку дојдат на власт, особено сега кога во општина Струмица, каде градоначалник е Заев, секојдневно се тврди дека проектите витени пред изборите не се исполнуваат.